следни за поставување прашања се телевизија Тира, Стево Повеле. Поздрав од Битола, две прашања до министерот Филипче, поднос на починатиот пациент од Дресен, председателот на ракометниот клуб Преспа, Јуче Котевски, на 40 години. Имаше и други здравствени проблеми и дали е тој пациентот кој беше лекуван со крвна плазма, или беше побарана преку медиумите, преку социјалните мрежи и дарувана од докторот Куманово? Треба да се направи увид во конкретната медицинска документација, меѓутоа ова е само уште еден доказ дека вирусот и болеста не штедат никој, дека дури и кај млади луѓе има сериозни компликации, па дури и смртен исход. Имавме други такви сценарија. Оваа манифестација на болеста е една од најлошите и во однос на манифестација на тоа што се случува во белите дробови и на крвта и на другите органи. Но за конкретните работи дозволете да направиме увид во медицинската документација. И второто прашање од страна на мајки се однесува на тоа дека немаат право да отсуствуваат од работа како еден од двајцата родители на новороденчина, бидејќи тие велат се породени пред 10 март. И за нив нели не важи она правило за еден родител да остане дома, иако велат да имавме можност сигурно дека децата ќе ги носеле во градинка. Мислам дека и тоа прашање е решено со посебна уредба на владата. Така да и тој проблем за тие случаи кои што се на граница во однос на важноста за мерките се целосно решени. Тоа значи дека нив им следува исто така да добијат потврда од кај работодавачот да не одат на работа заради децата? Да, така е. Благодарам.